На 1 мај, денот на трудот, ги повикуваме сите блокирани, што се во моментот блокирани, тие што биле блокирани и заради тоа биле многу онеправдани, ги повикуваме сите вработени кои одвајаат по една третина од својата плата, тешко спечалена, мала, знаеме во Македонија колку е просечната плата, ги повикуваме сите пензионери кои имаат многу ниска пензија, кои исто така одвојуваат по една третина за извршни одлуки, односно за извршители, од виртуелните пари, односно од виртуелните долгови кои се додадени на основните сметки. Ги повикуваме тие што плаќаат заостанати долгови од пред 20 години, спротивно на сите закони, светски, македонски, ги повикуваме сите кои се дискриминирани, сите кои се осиромашени, сите кои се обесправени, сите кои едвај врзуваат крај со крај, да дојдат на протестен марш на 1 мај оваа година. Значи, во 11 часот ќе започне маршот на просторот помеѓу Основен суд 1 и Македонска телевизија. Ќе поминеме покрај Собрание, ќе поминеме покрај Министерство за правда и ќе завршиме пред Влада на Република Македонија. Значи, повикот е јавен до сите луѓе во Република Македонија кои едвај сврзуваат крај со крај поради тешките извршни одлуки кои се реализираат врз нив. Што сакате дополнително со ова да порачате на власта? Која ќе биде главната порака практично од Главната порака е, ние како здруженија не сме задоволни од предлог законот кој ни го достави владата. Значи, сакаме нов предлог закон, многу почовечен, многу поправичен, во кој ќе бидат исполнети нашите барања. Значи, ние бараме итно одблокирање на сите блокирани во Македонија, бараме ревизија на работата на судовите, на банките, на извршителите, на нотарите, кои имаат своја криминална спрега и поради таа криминална спрега луѓето се осиромашени во Република Македонија. Се случува социјален геноцид токму поради таа спрега. Трето, бараме повторно враќање на судските предмети и разгледување на судските предмети. И најважно од се, бараме да се вратат извршителите и нотарите во оквирот на судот, во рамките на судската власт, а не да работат како приватници, како капиталисти кои се енормно богати и се богатат врз грбот на нејакиот народ. Тоа е нашата цел и нашата поента.